Patricija Kobra, ono što govjeti što meni nekada je konsolidirata na Julije, evo stvarno me konkraja od Nova godina, moj, a i vaš večerašnji gost, na moje i vaše zadovoljstvo se razbira je gospodin Saško Nikolov, gradonačelnik opština Radović, gospodin Nikolov, eto, ono što govjeti što meni gostovao je predgledačite na televizije Kobra i mi posakvam dobro vete. Добро е, Најдов, е, благодарам за поканата, повторно еве оваа година да бидам ваш гостин во вашата емисија и се надам дека еве и оваа емисија ќе помине во делот на онако и како што е предвидена да дадеме информација за еве овој изминат период што она го работеше општината, што она што се случуваше во општина Радовиш. Забележливо е дека и од последното наше видување овде во оваа иста емисија, исто студио, дека повеќе работи се случи како на инфраструктура на спортско и културно поле. Се надевам ќе успееме овие 30-ни повеќе минути да го разговориме се до тоа. Колку најпрем вие се задоволни, е крај на годината, е 2015 година, секако граѓаните имаат можност, читаа што ветувавте, на дело се гледа што остварувавте. Па да, ние, впрочем, 2013 година за прв пат на локалните избори излеговме со пишена верзија на програмата, во која програма имавме ветено конкретни проекти кои што беа наш предизвик за да ги реализираме во текот на еве на овој четиригодишен мандат. Со оглед на она што еве веќе го имаме како пресек направено во делот на реализацијата на сите тие проекти, морам да кажам дека сум апсолутно задоволен со динамиката и со делот на остварување на програмата, бидејќи најголемиот дел, да не речам 80-90% од ветените проекти, тие 106 ветени проекти, се веќе реализирани. Но ние како општина еве со посветена работа, со давање голем влог и личен и на тимот кој што соработува со мене во локалната самоуправа, успеавме да реализираме и дополнителни проекти кои што се надвор од програмата, а беа предлози, идеи, сугестии од граѓаните на тие непоследни седби кои што ги правиме во текот на годината и во текот на овие неколку години. Можам да кажам дека веќе во општината се реализира над 140 проекти. Пред некој ден службите во општината еве објавија еден видеоматериал, целото тоа е добро прикажано, да се подсетиме од почетокот на мандатот па до сега кои се тие 147 проекти кои што се веќе реализирани во повеќето сфери во општина Радовиш. И во делот на здравството, и во делот на спортот, и во делот на образованието, и во делот на инфраструктурата, со еден збор сето работење ќе го направиме како отчетност пред граѓаните за да знаат нели во која насока ние како локална самоуправа го трошиме нашето време и колку сме ефективни во делот на реализацијата на нашите проекти. Секако еве ќе потсетиме, еве ќе започнеме со инфраструктурата на тој дел, не само се разбира во градот, туку воопшто и во населените места кои се во склоп на општина Радовиш и во што дека и таму доста се работеше оваа 2015 година. Па да, не само населените места, туку генерално нашата теза е да направиме рамномерен развој и во урбаните заедници и во местните заедници и мислам дека успеавме во голема мера во нашата намера да го направиме тој рамномерен развој во секое населено место, во секоја урбана заедница и мислам дека со оглед на реализираните проекти сме во добра кондиција и во добра насока да го одржиме ветениот збор, дадениот збор пред регионите. Впрочем, јас и кога правам средби или кога еве одржуваме состаноци во урбаните и местните заедници, секогаш сугерирам на граѓаните да го анализираат нашето работење, односно моето работење како градоначалник во овие 3 изминати години со предходните 4, 8, 12, па и повеќе години, за да можат да сватат колку е реализирано во овие години, односно да имаат спореден показател за да ја оценат успешноста моја и на службите во општината во изминатите 3 години. И споредбено, значи, со ако го анализираме работењето на локалната самоуправа, односно реализацијата на проектите во овие 3 години и ги споредиме со изминатите 8, 12, па и повеќе години, ќе видиме дека во секоја урбана заедница, во секоја местна заедница, во секоја населено место имаме многу повеќе проекти, ако ги собереме сите тие 12 години, споредбено со овие 3, многу повеќе реализирано проекти од предходно. И мислам дека граѓаните го гледаат тоа, не дека сме ги решили сите проблеми, не дека немаме проблеми и предизвици да решаваме, но мислам дека со нашата посветена работа, вложување доста силна енергија и лично моја, и како што реков пред се и на моите соработници, успеавме, значи, најгорливите проблеми еве да ги решиме,
да решаваме во тек некои одредени проблеми и да дадеме оптимизам кај граѓаните дека ако вака ние продолжиме како општина да бидеме посветени во нашето функционирање, ќе можеме што повеќе проблеми до крајот на мандатот да решиме, односно да реализираме проекти кои што ќе бидат на задоволство на граѓаните. Посебно се работеше во населените места, без разлика, еве, знаат се кој да кажете, таму добивме помалку гласови, нема да работиме, овде добивме многу гласови, ќе работиме. С размера на оно што може фија статистички да го извадам за оваа 2015 година, всушност се работило сега да каде што стои. Вете ли, и сте оствариле по некои од ветувањата, нека да впрочем и сите, за оваа 2015 година? Нема, значи, ниту урбана заедница, ниту местна заедница, ниту населено место, каде што нема реализирано било каков проект. Не знам од каде да почнеме, ќе ни треба доста време, еве, во кратки црти, една хронологија на реализацијата на проектите. Од Ракниш, да почнем најблиската населба која што еве до градот Радовиш, се реализирани доста проекти во овие изминати години. Канализацијата која што не беше довршена, еден од делот на селбата веќе завршена. Да. Асфалтирање на улица. 20-30 години улица која што не била асфалтирана, сега е веќе асфалтирана и е во функција. Реконструкција на паркот, на топлата вода и оплемене дополнително со детски реквизити. Лева и десна страна тротуарите, санацијата на топлата вода. Еве за следната година кога сме кај Ракниш планираме уште дополнително една улица асфалтирани, што значи навистина урбана заедница ќе пренесне на селбата Ракниш. Кај Оравица. Оравица, да, ние ако како локална самоуправа изминатите неколку години сме ја заборавиле, говорам во периодот пред 5-10 години. Еве последните 3 години се одолжуваме максимално и на жителите на населеното место Оравица. Го целосно реконструировме домот на културата. Поплочивме со бекатон плочки 5 улици во самото населено место. Во моментот градиме мултифункционално игралиште кое го нема не во градот Радош, кое што го нема во Република Македонија. Значи, кое што ги задоволува сите европски стандарди за одигрување на спортски надпревари во, нели, на ваквите мултифункционални игралишта кој што ги има во државата. Еве сега Оравица ќе го има најдоброто игралиште, со гумирана подлога, со трибини, со професионално осветлување. Значи, ќе биде гордост не само за селото и на нас голем предизвик. Предуслови за спортување. Апсолутно, и за организирање на турнири и секако, и ред други манифестации кои што ќе бидат во можност да се организират. Кога сме кај Оравица, во моментот отпочнавме со реализација на уште еден сериозен проект во делот на изградба на пешачка патека од самото село па се до манастирскиот комплекс Свети Ѓорги. Сериозна инвестиција, некаде над 10 милиони денари кои што ќе бидат исто така инвестирани во селото Оравица. Исто кога сме кај Оравица, целосно партнерно и хортикултурно го приредивме манастирскиот комплекс Свети Ѓорги, како и заеднички со родникот Бучим направивме детско качо, племенето со детски реквизити. И заеднички со Бучим направивме инвестиција во изградбата, односно до изградба на конаците во склопот на манастирската црква. Со еден збор мислам дека Оравичани ја видел надешта дека со посветена работа може да се реализират и да се подобруваат условите и да имаат матене слични услови како и урбаните заедници во градот Радовиш. Кога сме кај Подреш, еве во кратки црти, конечно, еве до крајот на оваа година, сега и официјално сакам да кажам дека ќе отпочнеме со градба на најсериозната инвестиција за селото Подреш, тоа е патот локален Подреш Калујерица, инвестиција некаде над 500.000 евра, кое што сега ги заврши доста сериозна, доста сложена постапка во делот на изработката на проектот, во делот на завршување на експроприацијата, во делот на апликацијата. И сите тие контроли кои што требаше да ги поминеме во Светска банка, се да стигнеме до фазата на одобрување и случување на договор за изведба. Значи, веќе имаме изберено изведу, што е фирмата Гранит, имаме изберено надзорен орган кој што ќе го следи реализацијата на овој патен правец. И еве, очекувам, значи, денес, утре, задутре, до крајот на годината, да отпочнеме и со реализација на сериозната инвестиција. Да. Предходно во Подреш изградивме детско парче. 2,8 километри од патниот правец Подреш Смилјанци се доасфалтирани. Спортските терени во самото училиште и реконструкција на одредени училници во самото училиште. И сега во следна фаза ќе биде реализација, односно асфалтирање на две улици во самото населено место. Во селото Јаргулица асфалтирани 4 улици, не улички, 4 улици во должина вкупна од километар и 300 метри.
исто така изградено мултифункционално игралище. Следната година од по изградбата на мултифункционалното игралище направивме професионално осветлување, помогнавме во реконструкцијата на големото фудбалско игралище, помогнавме да оформат фудбалски клуб кој што се надпреварува еве сега во општинската фудбалска лига и одредени помали помошти во делот на фолклор, во делот на други манифестации кои што ги имат во склопот на, на самото населено место. И секако помогнавме во отварање, односно целосно го финансираме Центарот за ран детски развој во склопот на, на училиштето кое што еве 2013 го отворивме со целосна подршка финансиска на општината. Апсолутно. Во покрајче, во моментот градиме од темел ново училиште. Значи инвестиција на општината која што исто така е наше предизборно ветување и веќе го реализираме. Значи очекувам, зависно од временските услови колку што ќе дозволат да се изведат градежни работи, второто полугодие да го отпочнеме, односно учениците да го отпочнат во целосно нова изградена училишна зграда во селото Покрајчево. Исто така, претходно беше асфалтиран патот Покрајчево М6, како и Покрајчево Злеево. Да, 2014, односно 2015 година го ја дозаокруживме фекалната канализационна мрежа во самото населено место. За следната година планираме асфалтирање две улици, едната од сред село до училиштето и од училиштето до овој регионален пат. Во Злево, со помош на владата, изграден, односно урнатиот мост од невремето, веќе е целосно ставен во функција. Изградено мултифункционално игралиште, осветлување на истото, прекрасен детски парк, односно парк оплеменен со детски реквизити. Во моментот асфалтираме улица, за следната година планираме, односно веќе морам да кажам дека и да излеземе во прилика благодарност на сите комисии кои што се во Советот, до сите советници во Советот и до председателот на Советот за максималната конструктивност и подршката која што ја дават на општината. Јас сега ќе направиме малку дигресија надвор од темата која, односно од насоката која што почнеме да ги облагаме проектите кои што се реализирани. Морам да кажам дека ние како локална самоуправа, генерално и градоначалникот и Советот, може би сме редок пример како треба да функционира една општина. Не дека немаме критики, не дека немаме дебати, значи и од страна на позиција и од страна на опозиција. Но кога се работи за интересот на граѓаните, кога се работи за проекти кои што се во функција на подобрување на животот на граѓаните, тука имаме апсолутен консензус. И впрочем и овие програми, најголемиот дел и секако и буџетот се донесени со подршка од сите советници. Или ако имаат одредени забелешки, во најмала мера или во најлоша варијанта се воздржани. Но исто така и тие се дел. Сакам да кажам дека ова не е само дело на градоначалникот, ова не е само дело на локалната самоуправа. Сам да, ако го ја направиме таа добра кохезија помеѓу сите нас, таа добра соработка која што имаме во локалната самоуправа и самите резултати си го кажуваат своето. Дека политичкиот натпревар е една работа, но да се работи за токму за локалната. Мислам дека и јас и советниците тоа добро го сфативме и еве, ова е гордост, не само моја, туку на секој еден член на Советот, на секој еден вработен во локалната самоуправа. Јас, барем јас така ги гледам работите, а гледам дека така се чувствуваат и сите кои што се со мал дел допринеселе да се реализира било кој проект. Во Злево, значи, за следната година планираме асфалтирање, односно асфалтирање на една улица и поплочување со бетон плочки на две улици. Во Калугерица, предходно изградено мултифункционално игралиште, осветлување на истото, детски парк оплеменет со реквизити и сега, во моментот, отпочнаме со реализација за најболното, најчувствителното прашање за селото Калугерица, а тоа е изградба на фекалната канализационна мрежа. Добре. Инвестиција над 600.000 евра. Децениски проблем. Значи, од кога постои селото, немале решено прашање во делот на фекалната канализационна мрежа. И самата инвестиција по себе говори дека е доста сериозна во делот на финансите кои што ќе ги инвестираме, но не само финансите. Таму поголем проблем испадна дека ќе биде подготовката на проектната и техничката документација. Изгубивме цели две години се до моментот да бидеме ние како општина спремни да го тендерираме тој проект за да можеме еве денес да отпочнеме со реализација. Еве веќе таму е веќе во некоја понапредна фаза изградбата на фекалната канализационна мрежа, 2016 ќе биде завршена, за да можеме конечно и во Калугерица 2016 година да планираме одредени инфраструктурни зафати во делот на патната инфраструктура. Секе беше залудно да почнете да реализирате ако немате решено атмосферско, односно фекална канализационна мрежа. Во селото Судурци 2015, 2014, 2013 година исто така реализиравме одредени проекти.
во делот на поплочување со бетон плочки на одредена улица во самото село, целосна реконструкција на спортските терени во склопот на училиштето. Еве сега, денес или утре е официјално и аукцијата со која што бираме фирма, која што ќе гради исто така еден прекрасен парк во склопот на манастирската, односно во склопот на црквата Свети Илија, која што е во самото село. Значи, ќе го разобавиме и тој дел, односно ќе создадеме услови и за најмалите жители на селото Сулдурци. Сериозна инвестиција, некаде околу 2.400.000 денари, која што исто така ќе биде, еве, веќе предмет на реализација. Емотивно ли влече? Па да, има си тоа влијание, но како и да е. Можностите колку да. Има влијание дека и моето потекло влече корени од самото село Сулдурци, но сепак, како што кажав и на почетокот, ние гледаме да бидеме рамноправни и рамномерни во трошењето на средствата и реализацијата на проектите. Да го спомнеме и Војславци. Во Војславци исто така отпочнавме еве деновиве со реализација на сериозната инвестиција во делот на фекална канализациона мрежа. Исто проблем, кој што и самите луѓе веќе и јако гледаат дека се реализира. Не веруват. Уште не веруваат дека тоа е вистината, дека тоа е реално. Дека чалчи, мачи, значи се согласувам ги разбирам луѓето, значи 20-30 години ти да не можеш да создадеш основни услови за живот, за екзистирање на своите фамилии. Едно еве, сега се поклопија картите со нашата цврста желба и увереност и убеденост дека ќе мораме да го реализираме тој проект. И во селото Калугерици и во селото Војславци отпочнавме, значи, и на наше задоволство со реализација. Таму, знаете ви, претходно спомнавме во претходната емисија дека е реализирано мултифункционалното игралиште, осветлување на истото, детскиот парк нов, реконструкцијата на споменот Билежето на народно-ослободителната борба, и за следната година конечно и тука ќе почнеме да реализираме во делот на патната инфраструктура целосно пробивање и асфалтирање на една улица. ВоИњево исто така сакам да кажам дека реализиравме доста проекти со оглед на она што го имаме ветено и што е реализирано. Значи 80-90% од ветените проекти и за селотоИњево се веќе заврши или се во фаза на реализација. Ќе почнеме од она што во моментот го работиме, асфалтираме две улици во самото селоИњево, се отпочнати градежните активности. Вкупната должина на овие две улици во населеното местоИњево е изнесла километар и 500 метри, или инвестиција некаде околу 25 милиони денари во делот на патната инфраструктура за селотоИњево. Кога сме кеИњево, во претходниот период е изграден еден детски парк, оплеменен со детски реквизити, целосно дозаокружена фекалната канализациона мрежа и целосно реконструирани спортските објекти во склопот на основното училиште Орце Николов, а во соработка со директорот и одредени донатори целосно се целосно е направена инвестиција во делот на енергетската ефикасност, во делот на промена на столарија и во делот на фасадата. Мислам дека еве направивме една кратка ретроспектива на оние реализирани проекти во населените места кои што претежно живеат македонско население, но морам да кажам дека не се запоставени и населените места во кои што живее турско население. Еве, да почнеме од Бучи. Таму се исто така беше реализирано поплочување со бетон плочки на една улица во самото населено место. Помогнавме во делот на реконструкцијата на фудбалското игралиште. Помогнавме заедно со родникот Бучим во делот на подобрување на водоснабдувањето на самите жители. Еве, за следната година планираме уште една улица за да ја поплочиме со бекатон. Значи, и на овие жители даваме до знаење дека се дел од Општина Радовиш, дека Општина Радовиш и градоначалникот се грижи да и тие добијат барем дел од средствата кои што се, нели, на располагање во буџетот на општината. Во Тополница во моментот градиме исто така мултифункционално игралиште со професионално осветлување. Во Аликочи Коджелија, конечно, еве оваа година или почетокот на следната година, целосно ќе биде завршена реконструкцијата на водоводната мрежа, да конечно и тие жители трајно го решат прашањето со водоснабдување. Во прилика, еве само ќе изразам јавна благодарност на турската владина агенција ТИКА, која што целосно го финансира овој проект, и мислам дека заслужуваат јавна благодарност и јавно признание од наша страна, бидејќи сета таа инвестиција која што претходно имат направено и сега... Не се тие релации добри, тика, да. Не би се остварило се тоа. Се согласувам, да, дека ако ние како општина немаме желба да реализираме и да помогнеме... Да, и еве, на добар прат сме да го решиме и тоа прашање.
Кога сме кај Калузлија, сакам да спомнам дека и таму основното барање, пристапот, односно пристапната улица до основното училиште, целосно поплочена со бехатон плочки, како и самото дворно место на самото училиште, целосно е поплочено со бехатон. Значи, нема населено место во кое што не е реализиран проект. Некаде малку повеќе, некаде помалку, зависно од околностите, зависно од условите, зависно од големината на населеното место, но мислам дека во делот на ветените проекти, во делот на реализираните проекти и во делот на она што во моментот се реализира, говориме дека 90% од ветеното е веќе реализирано. А имаме пред нас уште 16 месеци кои што ни се како предизвик да ја дореализираме програмата, односно да дореализираме ветени проекти и проекти надвор од програмата кои што исто така ќе бидат во функција на граѓаните. Исто така, сакам да спомнам, пошто претходната емисија не спомнавме и не ставивме акцент на урбаните заедници во градот, но мислам дека и во градот имаме доста реализирани проекти. Во секој сегмент. Да, во секој сегмент на нашето живење. Еве да почнеме од здравството. Значи, од 2013 година, па се до 2015 до 2016 година реализиравме доста инвестиции, направивме доста инвестиции во здравствената установа во Радовиш. Целосно реконструирана консултативно специјалистичка амбулана, набавен нов 3D колорехо апарат, енергетска ефикасност, замена целосна столарија во делот на здравниот дом, замена на фасадата сега во здравниот дом, во тек се постапките за да ја дозаокружиме постапка, за да заокружиме инвестицијата во делот на фасадата. Исто така, кога сме кај здравниот дом, еве сега и во вашата емисија, сакам да кажам дека ние како општина, во соработка со Министерството за здравство, конечно ќе го реализираме и ветувањето да здравниот дом биде опремен со уште еден апарат во делот на мамографот, кој што е за кој што парите од буџетот ги обезбедивме ние како локална самоуправа, околу 4 милиони и 2 милиони од средствата ќе бидат обезбедени од Министерството за здравство почетокот на 2016 година. Да. Тоа беше барање од нашите сограѓанки и мислам дека еве ќе направиме добар исчекор во делот на превенцијата, да. Повторно ја мало само попустио со она што значи паркинг простор, каде што повторно се публикуваат тие, наснемам дека вие сега треба во собраќајот да се вмешувате, но веројатно имате поплати, каде што тоа е здравствената установа таа, имаме итни случаи, два или три автомобила се на луѓето ги носат и своите деца, своите родители, па и тие самите, а немаат место каде. Ке кажам и за тоа имаше сега интересни размислувања, интересни предлози. Последните следби при креирањето на програмите и креирањето на буџетот за 2016 година, кој што ги направивме со населените места и со урбаните заедници, навистина интересни предлози кои што држат место за размислување и за постапување. Еве, во делот на решавање на паркинг просторот, па без исклучок, значи во секоја урбана заедница беше поставено прашањето и даден предлог да конечно во Радовиш се воведе зонското паркирање. И ние, јас лично и веќе разговарав со службите и веќе отпочнавме со постапка да го решиме и тоа прашање, односно да воведеме зонско. Да. Во Радовиш има најмногу полиција, забележлива, за разлика од ајде да земе се најблиска е седната Струмица, општина Струмица, каде што редко ќе видите полицајство, кој е воведено овде во зонското паркирање, да, се менуваат и навиките и се решава проблемот. Значи на многу културен и на многу коректен начин ќе проблем имаме тоа во секој случај со полицијата, токму во централното градско управување. Во таа насока веќе и беше издржано и текако идејата на граѓаните и во таа насока веќе ќе преземеме одредени мерки за да 2016 година Радовиш добие зонско паркирање. Во делот на здравството мислам дека се тие некои позначајни проекти кои што ги имаме реализирано. Еве да спомнам и во културата, значи и таму имаме сериозен исчекор позитивен направено. Организираме манифестации кои што претходно не беа својствени за Радовиш. Продолживме да ги помагаме и финансираме и дополнително да одвојуваме средства за манифестациите кои што беа значаја, нели, во одредена мера беа запоставени во претходниот период. За прв пат манифестација само Емтатлија, веќе е традиција, гордост на градот Радовиш, организирана за прв пат 2013 година. Да. Тука е манифестацијата Свети Спасо Радовишки, тука е манифестацијата Оро Весело и ред други манифестации во склопот на културата, во склопот на програмата на Центарот за култура во Радовиш или и таму, значи, од буџетот на Обштината издвојуваме средства за сите тие настани кои што се во склопот на Центарот за култура и мислам дека и тука имаме
позитивни резултати. Българската публика е главна, е само тези подстава, кога беше наступът на Сашко. Неловата обиша там. Карта повеке. Видих, имаше само един настъп и много луги сака. Да. За жал капацитет на той, що е. Може би добре да се размислят, има 2-3 вот екото да. Е наредал ЕЦМЕ, кога е актуален. Со ваши сугестии се размислят. Па имаме, да, имаме размислување. Сега да въведеме и проекција на, на одредени филмови, да ја вратиме кинокултурата во Радовиш, и со директорката, и со вработените, и со председател на Советот, веќе имаме одредени, како да кажам, заклучуци по поднос на, на Центарот за култура, кои што брзо, за брзо време ќе ги објавиме за јавноста, ќе бидат доста позитивни во делот на програмата која што ќе ја понудиме на нашите сограѓани. Во образованието, исто така, реализирани доста проекти во делот на спортската инфраструктура во склопот на образовниот систем, мултифункционалните игралишта и во Никола Карев, и во Крсте Петков Мисирков, односно спортската сала во Крсте Петков Мисирков, мултифункционалното игралиште во гимназијата Косто Сусинов, инвестициите кои што се направени во делот на реконструкцијата на, на училишните згради. 2013 за прв пат воведовме општинска стипендија да ги стипендираме најдобрите, најталентираните ученици, која што стипендија е во континуитет 2003 година доделуваме. Значи и во образованието правиме проекти, односно позитивни исчекори, се со цел да, да стимулираме, да мотивираме, да создадеме услови да нашите ученици навистина се здобијат со најквалитетното образование кое што можеме ние како, како општество да го... Доста вложите во делот спортските екипи. Па да, некој спортот за крај го, го оставам како најсилна страна, може би, од мојот мандат и покрај, нели, сите други сегменти, дека што имаме реализирано одредени активности. Мислам дека со спортот, со спортската инфраструктура, со поддршката на спортот, направивме многу позитивни промени, кои што се пред се моја лична гордост, овие резултати, но мислам дека тие се резултати и гордост и на самите спортски клубови, на управите во спортските клубови, но секако и на сите спортисти, без исклучок. И во делот на фудбалскиот клуб, во делот на ракометниот клуб, во делот на боречкиот клуб, во делот на сите помали спортови кои што еве ги имаме на територија на Радовиш, и морам да кажам, сите овие спортски клубови, дали професионални, дали рекреативни, е има целосната финансиска поддршка на општината. Или со еден збор, 2012, односно 2014 година, 2015 година, некаде околу 11-12 милиони денари од буџетот беа издвоени. Нели е тоа е помалку чудно да инвестираат и доста добри фирми во нашето општине. Тоа тоа што да не гадува неа, но како да не успеат да направите мамка да покрие пожелувањето секој ќе останат оние што сте ги предвидели во буџетот за спортот, но да се дополнително вклучат и други фирми. Кога би имале веќе еден два клуба кои би биле, ајде да кажем, барем го помалку прва лига, професионална лига. Се трудиме, значи да, да, да ги промовираме позитивните чекори кои што сме ги направили ние во спортските клубови, со самиот факт дека инвестираме толку средства, со самите резултати кои што ги постигнуваат спортските клубови, со самата публика која што ја имаат на, на спортските терени, и во делот на фудбалот, и во делот на ракомет, и во делот на борењето. Но секако, се уште, за жал, бизнисмените не пројавуваат интерес да да помагаат целосно во делот на било кој спортски клуб или да преземат целосно финансирање на одреден спортски клуб. Се надевам дека еве 2016 година ќе ги промениме работите и ќе успееме да, да најдеме одредени стопанственици кои што ќе бидат заинтересирани, бидејќи морам да кажам дека ракометниот клуб е веќе акционерско друштво. Секој стопансвеник може да, да се откупи акции, да биде со свој удел во самиот спортски клуб. За следната година планираме и фудбалскиот клуб, исто така да го направиме акционерско друштво. Значи, успехи фудбалот, значи од мене, јас сум повозрасен, значи не се прометнува да одат наши одвише кога играат надвор нашите фудбалери, еве сега оваа година веќе доказ дека може да се запали спортската јавност, а впрочем Радовиш и спортски град, спортски град кој го сака спортот цел. Па да, мислам дека 2014 веќе отпочнавме еден сериозен проект со, со фудбалскиот клуб Плачковица, кој што, еве, сега 2015 ги даде своите резултати. Се есенски шампиони во третата фудбалска лига. Значи, максимално ја оправдаа целта, која што предходно заеднички... Ја оставаме во луката на федерацијата, која вели првиот во третата лига ќе игра Барак Сенба. Јас успеав да ти проверам оние најсилни
лиги, воопшто никаде не постои бараш. Туку од шеста лига, например, в Англија си влегува првиот во пета, од пета во Јасно, јасно. Не може да има слабост, има слабости во фудбалската федерација и во системот кој што го имаат моментално, кој што функционира во делот на, на тие пониски лиги, да. И јас се согласувам со вас. Се согласувам дека да, една утакмица може да ти уништи цела една година или две фудбалски сезони. И се надам дека и фудбалската федерација ќе ги сфати недостатоците во системот на преварување и дека и ние како фудбалски клуб морам да кажам дека имаме свои идеи, свои сугестии до самата фудбалска федерација и до самиот председател на федерацијата Илчо Георгиевски во делот на позитивни промени кои што треба да се случат, за да и нашиот општински фудбалски сојуз биде дел од фудбалската федерација, тоа што вие го кажувате во делот на првопласираните екипи во регионите, во втора лига, во да, мора да направиме промени се со цел да биде поатрактивно првенството. Топла вода, некој измисл фудбалска да, игра. Да, веќе пред нас многу време. Кога сум Плачковица, морам еве јавно да го искажам моето задоволство од резултатот кој што беше постигнат, да и упатам честитки на управата, на тренерот и секој на играчите кои што направија да бидеме горди, да се радуваме на ова есенска шампионска титула и да посакам да и следната 2013, односно 2016 година го одржат овој континуитет на добри резултати, да бидеме првци и во пролетниот дел и да избориме бараш и пласма во втората фудбалска лига. Секако и за 2016 година нема да изостанем поддршката од локалната самоуправа ни за фудбалскиот клуб Плачковица, ниту за било кој друг спортски клуб, бидејќи веќе во буџетот на општината кој што е изгласан и поминат на совет, се предвидени 10 милиони денари за поддршка на спортските клубови и спортските активности. Па да, како што кажав на почетокот, значи доста конструктивен пристап од сите советници, без исклучок. Од сите советнички... Дагали само ме задолжи, да? Кога најфона кјасна официално дека сепак ќе емисија, да ве прашам зошто светат се уштеници во полиција. И дали тоа троши на устроја да им биде поясно. Јас не сум стручник и не можам да им објаснам, па доколку вие можете јавно ги... Знаете ви дека... Не се го потреба, зошто светат. И дали троши... Тие беа во функција семафори, но имаше доста реакции, доста петиции до мене како градоначалник 2013 година, првите месеци по стапувањето на функцијата, значи сериозни и издржани реакции и забелешки од страна на учесниците во и одма реагиравме. Значи пред се интересот, ние сме во служба и во функција на граѓаните и мораше да ги прифатиме тие забелешки и барања на граѓаните да бидат ставени во функција на семафорите, но одлучивме еве тоа жолто светло кое што трепка на семафорите чисто како едно предупредување на учесниците во сообраќајот, сепак таму се тие две крстосници кои што се сепак ризични во делот на сообраќајот. Не, апсолутно тие се апсолутно најмалиот потрошувач ако може да се каже, односно маргинални потрошувачи, никаков посебен. Така, кога сме кој осветувањето, би ве прашале, по кејот успеавте добш, Радовичка река или Стара река да до некаде се подобри. Повторно успеава тука во Централното градско поделеше, пред секој факултетот и познатата стоковна куќа или поново кажа, таксисти се паркират. Наведом, сега е убаво градот, го разубавивте градот и тоа навреме за прв пат оваа година, веројатно компензирав за градата година, украсене и заличува Радовишна едно добро пристојно место за живење. Дали размислувате и таму да се засили макар малку тоа осветлување, бидејќи сепак се работи за срцето на градот. Мрежата на улично осветлување е наша стара, дотраена. Значи, генерално и во градот и во населените места се соочуваме со проблем за секојдневни дефеци, секојдневни потреби од реагирање на фирмата и трошиме доста средства. Значи, едно годишно одржување на мрежата на улично осветлување ја кошта општината некаде околу од 2 до 2,5 милиони денари. Сега сме на размислување, бидејќи во моментот течат два повика. Едниот е за меѓугранична соработка со Бугарија, другиот е за меѓугранична соработка со Република Грција, да тука се уклопиме за целосна санација и изградба на
нова мрежа во делот на уличното осветлување, за да можеме трајно да го решиме прашањето и во делот на намокноста која што имитират светилките и во делот на, на трајноста. И ќе ги намалиме во голема мера и расходите кои што, како обште не ги кажа, 2,5 милиони денари на годишно ниво ги правиме по тој основ. Во моментот таква ќе биде ситуацијата, се до реализација на некоја покрупна инвестиција. Ќе се трудиме максимално, значи во фаза сме сега на избор на нова фирма која што ќе се грижи за задржување на уличното осветлување и веднаш по еве овие новогодишни Божиќни празници ќе настапиме на терен за да преземеме максимални мерки во можност наша кој што се за да еве прилагодим она што може да се прилага. Секако и образувањето на градот, ќе научите ланската лекција, добронамерни секако одлегали тебе критиките, бидејќи наистина се загласни со тоа, образување од објективни и субјективни причини, годинава, речи се од 1 декември, градот па, добро. Си доби убаво... Негативното свечено... искуство кое што ги имав минатата година... Зборот беше знаете да учите на... и на собствените грешки, доколку се ваши. Ама нормално, дека мораме да учиме и на собствените грешки. Собственото искуство е најбитното искуство кое што може да ти направи напредок во делот на функционирањето. И на мене како градоначалник, па секако и на службите во општината. Минатата година, иако не беше субјективна пречката за да навремено почнеме со реализација на новогодишното украсување, иако ние благовремено ги завршивме сите тендерски постапки, за жал фирмата која што беше изберена по сите тие законски процедури се откажа. Па дополнителни процедури за избор на нова фирма и за жал закаснивме со водел. Да, за граѓаните тоа не е битно и не е поимливо, но ние си знаеме како, а сепак тие кои што го дават судот конечен. И оправдани беа критиките, бидејќи закаснавме со новогодишното украсување, водејќи од тоа искуство негативно претходно. Постапката ја зафативме уште у септември, октомври месец, се со цел да оставиме простор доколку се повтори истиот кейс, се повтори истата грешка и ги имаме истите проблеми за да можеме благовремено да реагираме. Но за жал ова година имавме среќа да имаме професионална фирма која што професионално се бави со делот на украсувањето и гледате, за неколку дена радуваш на вистина блесна во предновогодишен сјај. И еве, бидејќи многу често поставува на прашање колку средства општината потрошила на воделот на новогодишното украсување, морам да кажам дека за овогодишното украсување на градот Радовиш, општината плати милион денари. Во според со други општини сме многу помалку. Еве, со оглед на средствата кои што ги има потрошено Струмица, Кавадарци, Гевгелија, ние сме најмалку воделот на... А сепак е поднешно добро и си да. Уште само на крајот би речен колку политичката криза влијаеше на да се успорат делот квеките, па сега знаеме отеки една техничка влада, па промена на министри, кои може би нема да значат за делот на децентрализацијата и оние средства кои ги убирате, но е сакам ваше мислење да слушнам, колку влијаеше на самата работа на локалната самоуправа таа политичка криза, што се уште трае. Морам да бидам искрен, секако дека влијаеше и во делот на динамиката, и во делот на комуникацијата со одредени министерства и сите тие постапки кои што беа започнати, еве има еден забавен тек на реализација. Вие знаете дека голем дел од овие проекти кои што ги реализираме ние се со голема подршка и логистичка и финансиска од владата на Република Македонија, од ресорните министерства и ние сме зависни од нив. Ние како општина имаме буџет колку што имаме. Значи, иако ние можеме да се фалиме дека имаме кој знае каков буџет. Наросно ние имаме 140 до 150 милиони, од кои за текови оперативни расходи се троши половиниот дел од средствата, околу 70 милиони, 70 до 80 и 70 милиони се за подршка на сите активности кои што треба да бидат преземени во текот на годината. И во делот на спортот, и во делот на културата, и во делот на инфраструктурата. Тие се милион денари кои што секоја година ни се на располагање за решавање на одредени проблеми и за подршка на одредени манифестации и активности кои што се организираат во Радош. Во делот на проектите кои што ги реализиравме се доста. Значи, јас во таа пригода на предходната емисија кажав дека сме во исчекување на одобрување на средства во висина од 2 милиони евра. Тие средства веќе се добиени. Тие предходно споменати проекти, најголем дел од нив се финансирани баш од ресорните министерства. И во прилика морам да кажам и да искажам јавна благодарност на Министерството за финансии и на вице-премиерот Ставрески кој што
и финансиски и логистички даде максимална подршка на нашите проекти. И во делот на патниот правет подршка Логерица, и во делот на улиците, и во делот на санација на одредени зафати. Исто така, огромна благодарност ние како општина и граѓаните треба да упатиме и на Министерството за транспорт и врски, и на претходниот и на сегашниот министер. Во делот на проектите кои што се реализираат во селата Калугерица и Војсовци. Значи, овие канализационни мрежи се целосна финансиска конструкција со подршка на Министерство за транспорт и врски. Исто така, во делот на проектите кои што се реализираат во населените места, односно проектите од Агенцијата за подршка на руралниот развој. Оваа година ние добивме проекти негде од 40 до 50 милиона за реализација баш на проекти во делот на инфраструктурата. Но сето тоа немаше да го имаме и предходно како општина сме го немале, доколку ние како општина не бевме подготвени со проектна документација. Јас во таа емисија кажав дека ние сме биле хендикепирани и сме ги испуштале овие средства со години наназад. Значи 2 милиони евра на годишно ниво ние сме како општина испуштиле. Само со една единствена причина што не сме аплицирале со проекти. Но еве, и во таа насока имаме радикално подобрување. Значи сега немаме проблем на граѓаните покрупен, а да не е преточен во проект. Значи имаме проект за било кој сегмент, за било кој објава, спремна да ја дочекаме, се со цел да ги обезбедиме тие пари. И самото искуство кажува дека еве оваа година, ако минатата година беа 200 000 евра, 2013-2014, еве за 2014-2015 се 2 милиона евра. Сега сме спремни со дополнителни проекти, како што кажав, и за неогранична соработка со Бугарија, со Грција, и на секој повик од било кој донатор да одговориме благовреме со копната техничка документација. И мислам дека во таа насока ќе правиме сериозен исчекор. И кога сме кај донациите кои што ги обезбедува, односно грантовите во делот на реализација на проекти во нашата општина, сакам да кажам уште една позитивна вест за граѓаните и за градот Радовиш, а тоа е дека 2016-та конечно ќе се отпочне со градба прочистителната станица. Значи, сите постапки во делот на избор на фирма, во делот на избор на надзорен орган се завршени. Овие денови официјално ќе подпишеме договор во Министерството за животна средина и 2016-та конечно ќе го реализираме ова капитално дело, односно капитална инвестиција во вредност некаде над 6,5 милиони евра, кои што ние како општина ги имаме обезбедено како грант. За следната 2016 година, еве, во ова емисија сакам да примерно кажам, уште еден крупен проект кој што конечно ќе го реализираме во Радовиш, бидејќи проектната документација ни е веќе готова, а тоа е изградба на затворено градско пазариште. Она како што и беше ветено во нашата програма, конечно 2016-та, на старата локација, значи ќе имаме, еве, ќе кажам дел од фазите кои што ќе бидат реализирани, значи ќе имаме подземен паркинг за 100 возила, платформа за отворен и затворен дел и целосна кромна конструкција. Бидејќи сите сондажи, сите анализи кои што ги направивме како локална самоуправа и сите тие стручни служби кои што ги уклучивме во делот на подготовка на проектната документација, укажаа дека Радовиш има потреба од ваков функционален градски пазар. Не нешто мегаломански во делот на трговски центри, во делот на она што нема да биде корисно и нема да биде функционално. Значи, нашите потреби, нашите анализи покажа дека ваков тип на градски пазар ќе биде максимално искористен и максимално функционален во нашата општина. Да. И еве, конечно 2016-та ќе го реализираме и ова наше предизборно ветување и ќе остане 2016-та година да сите си посакаме да она што е најбитното, бидејќи сето некако го засенува ги засенува сите реализирани проекти, делот на стопанскиот и економскиот развој на Радовиш, во делот на отпочнување на градба, односно привлекување на некоја инвестиција. Вие знаете дека 2014-та се отпочна со градба технолошко-индустријската развојна зона, 2015-та целосно завршена првата фаза во делот на инфраструктурата во самата зона. Еве сега и ние правиме позитивен исчекор, 2016-та предвидовме целосно асфалтирање на односно рехабилитирање на одредениот патен правец од булеварот па се до самата тир зона, за да можеме да конечно 2016 година се надеваме и сите наши заложби ги насочиме во делот на привлекување на одреден потенцијален инвеститор. Иако морам да кажам дека владата и ресорните министерства и министри задолжени за привлекување на странски инвестиции
прават напори да и во Радовиш се отвори одредена таква фабрика која што ќе креира, односно ќе отвори 300, 400, 500 работни места. Сме посетувани, особено последните 5-6 месеци, од сериозни компании кои што прават сондажа, прават анализа на самата зона, на самиот град, и се надеваме, еве, јас можам само да кажам дека се надеваме дека конечно и последниот ветен проект и последниот најбитен момент од нашето функционирање 2016 година ќе го реализираме, а сето она што претходно го кажав ми дава за право да бидам оптимист дека конечно 2016 година ќе имаме одредена фабрика и во технолошко-индустријската развојна зона во Радовиш. И сето тоа што морам да се надоврзам на предусловите кои што се прават во самата зона, ни оди по прилог дека 2016 година еве владата одлучи да експресниот пат Радовиш ќе биде веќе ставен во програма, отпочнати постапките за 2016 година да почнеме да се прави, да се гради тој патен правец, односно тој експресен пат, што самиот по себе ја прави зоната доста поатрактивна за сите тие потенцијални инвеститори кога прават, нели, сондажи и анализа на сите позитивни околности. Мислам дека офативме се во делот на она што ние како општина го работиме. Граѓаните ќе имат прилика еве и во следниот период детално да бидат во можност информирани за секој проект кој што ние го работиме. Значи, сме максимално транспарентни, транспарентно... Можеме и оно што го најавивме, ќе го реализираме барем два пати или три пати во годината. Да. Година, со една контактна емисија во кој тие ќе прашуваат, вие ќе одговарате, може мој, ќе има и незгодни прашања, ќе има и изгодни прашања, но... Ние сме тука да одговориме на сите предизвици. Да. Јавна лично сте градоначалник на општина Радовиш и се надевам дека Па сигурно, па да, се надевам дека тоа е една добра можност да дадеме простор на секој наш сограѓанин да си каже своја идеја, свој предлог, секој да даде своје видување на работата на локалната самоуправа и на мене како родоначалник, да каже некоја критика, доколку има пофалба и со така ќе биде добре дојдена. Ние практикуваме, јас од кога сум градоначалник, еве може и да приметите дека двапати во годината најмалку ние правиме посети по секое населено место, односно во секоја урбана заедница. Се со цел да даваме информација, во првата посета даваме информација за оно што го работиме, а втората посета ја користиме при креирањето на програмите, при креирањето на буџетот, заеднички да ги утврдиме проблемите, заеднички да ги дефинираме приоритетите, за да ние еве имаме предизвик во текомната година да реализираме она што заеднички го договараме. Мислам дека сме во добра спрега со местните заедници, со жителите во местните заедници и секако морам да искажам благодарност до сите председатели на местните и урбаните заедници кои што се доста посветени во делот на решавањето на одредени проблеми во самата нивна заедница. Господине Николов, јас се благодарам што бевте гост и моја и на регионална телевизија Кобра се разбира. Посакувам и да се одморите сега, ќе има онеки поврзани празници, иако за вас градоначалниците ретко има одмор. И посакувам успех во следната година и на приватен, и на личен план, секако и на функцијата која што извршувате во моментот. И се надевам дека повторно на што го ветуваме пред нашите гледачи да го остварим и со таа контактна емисија, бидејќи и времето да самите гледате некојаш кратко, која сакаме да образложиме се. Ви благодарам уште еднаш на поканата и можноста еве да отворено поразговараме за сите активности на локалната самоуправа и на кратко ми дозволите еве од мое име, од името на Советот на општина Радовиш, на сите граѓани на општина Радовиш да ги честитам новогодишните и божикните празници, да им посакам пред се лично здравје, да бидат среќни, да следната 2016 година биде исполнета само со позитивни моменти, субави радости, а ние секако остануваме посветени на она што го ветуваме и да го реализираме. Значи, во делот на реализацијата, ние како општина ќе направиме максимални напори да реализираме се она што е во делокругот на нашите активности. Благодарам. Благодарам и на вас.